Добро, почитувани, втора недела Артан Груби, Дуи, Ковачевски, Лотарија немаат одговор за скандалот како директорот на Лотарија Перпарин Байрами изнајмува локал за цели 21.000 евра месечно од фирма чиј што е дел е член на управен одбор на Лотарија Шабан Азмовски Хамза и тоа со договор на 10 години. 21.000 евра месечно, 10 години, 252.000 евра годишно, вкупно 2.520.000 евра. Исто така, за годинава лотарија предвидела речиси 1.000.000 евра, над 970.000 за најем и реконструкција на деловен простор, сушност за истиот локал. И двајцата, при тоа, се дел од кабинетот на Артан Груби во Министерството за политички систем. Шабан Хамза, сушност, отвара портал hey.mk, каде главен условно клиент е Фидан Селими, со фирмата Media Division 2021, инако уште еден вработен во Министерството на Артан Груби со задолженија за рекламирање на Дуи. Локалот кој што е изнаемен е од фирмата Хеј на Армин Машович, познат како бизнис партнер на Ерджан Сулковски, ортакот на зетот на Али Ахмети, Куштрим Смајлаев. Значи, тројца вработени кај Артан Груби, во бизнис со партнерот на Ерджан Сулковски, оној кој што Али Ахмети се сеќавате, нели не го познава. Ова е чист случај за јавното обвинителство за организиран криминал, доколку и тоа не се поврзува со Дуи и Али Ахмети. Почитувани, тоа што е интересно е дека за овој скандал пишуваше и Слободна Европа, домашната канцеларија на странскиот медиум. Но и тие пишуваат дека не добиле никаков одговор од институциите. Затоа пак, наместо одговор до медиум и одговор на прозивките од опозицијата, едноставно го срушиле интернет порталот да е невидлив за јавноста. Да подсетам на хронологијата. Hey.ol е компанија која што во 5 месеци прави чудо од бизнис. Основана на 2 февруари, на 22 март купува објект од речиси 3000 квадрати, се пријавува на тендер на лотарија во мај и на 5 јули добива договор тежок 2,6 милиони евра. За 5 месеци од формирањето до бизнис тендер од 2,6 милиони евра. Секако, фирмата е на Армин Машович, компанија за консалтинг, маркетинг и за медиумска застапеност. Порталот Hey.mk е регистриран еден месец пред фирмата да започне, значи во јануари, од Шабан Амзовски Хамза, инаку член на управниот одбор на акционерското друштво на Државна лотарија и вработен во Министерството на Артан Груби. Најголемо гласувач на Hey.mk е фирмата на Фидан Селими со информации и видеа од и за Дуи, а Фидан Селими со фирмата Median Division 2021 година е уште еден вработен во Министерството на Артан Груби. Почитувани, тоа е шемата, а ќе ги повторам и прашањата кои што досега останаа неодговорени до Артан Груби, но и до Спасовски, Грковска, па и Ковачевски, кои што мора да одговорат. Како тоа? Перпарин, директорот на лотарија, најмува простор од фирмата каде дел е Шабан Хамза, член на управниот одбор на лотарија. Дали Перпарин од лотарија ќе каже дека не знаел дека Шабан Амзовски Хамза го регистрирал името на порталот Хеј од фирмата каде што ќе истурат 2,6 милиони евра? Артан Груби мора да каже како тоа во лотарија завршиле и Перпарин Байрами и Шабан Амзовски Хамза, но и оној со фирмата Media Division, Фидан Селими. А Али Ахмети и Димитар Ковачевски мора да одговорат како тоа сите големи државни тендери се вртат околу зетот на Ахмети и неговиот бизнис ортак Ерджан Сулковски. И секако, СДС мора да одговори до кога молкум ќе слугува на криминалниот клан. Почитувани, реакцијата, бришењето на порталот, односно неговото така наречено рушење, покажува нервоза и открива многу повеќе од тоа што се сака да се сокрие. Почитувани, институциите мора да почнат да работат, бидејќи да подсетам, злоупотреба на службена положба се прави со дејствување, ама и со недејствување, односно неработење на тоа што е задачата. Ви благодарам, повелете со прашање. Да сме на чисто, да сме на чисто. Уставни измени нема да има. Избори ќе има,
редовни или вонени, Дуи ќе оди во опозиција и ќе се одговара за сиот криминал сторен во државата од Дуи. Тоа му е јасно и на Бујер, јасно име и во Дуи, и вакви изблици на нервоза како ова на Бујер Османи само го потврдуваат тоа. Ви благодарам.